Новиот службен Volkswagen Passat и е испорачан на општина Кочани. По околу два и пол месеци од усвојувањето на одлуката на Советот, автомобилот пристигна во дворот на локалната самоуправа и во текот на денот ги мамеше погледите на љубопитните граѓани, но и на вработените во општината. Возилото од линијата Blue Motion 2.0 TDI го обезбеди добавувачот Порше Македонија од Скопје, за што од буџетската сметка му се исплатени 1 440 000 денари или околу 24 000 евра. По завршувањето на формалностите за регистрација и осигурување, се очекува тој наскоро да биде ставен во функција. 140-те коњи под неговата хауба веројатно ќе бидат доволно репрезентативни и ќе обезбедуваат сигурност за патниците што ќе го користат. Општина Кочани имаше сличен автомобил што го набави на крајот на 2011 година, но истиот настрада во сообраќајна незгода во февруари годинава. Со парите од продажбата и осигурувањето, како и со дополнителни околу 5000 евра од буџетската сметка, купен е новиот Пасат со приближно иста цена и карактеристики како неговиот претходник.